Нивото на Охридското езеро се спушта до минимално дозволената кота. Наметнатите осцилации на езерото се опасни. Проблемот со кој се соочуваме во еден голем временски континуитет од ден на ден предизвиква се поголеми последици, велат експертите. Е, само не сме Охридското езеро од природен резерват да го претвора во акумулационен базен. Големи површини од езерското дно остануваат суви, предизвикувајќи изумирање на многу ендемични растителни и животински видови. Лошо е затоа што останува помалку вода, а доколку се испуштаат поголем број на нутриенти, предце на азот и на фосфор, доаѓа до еутрофикација, односно забрзано старење на езерото и до појава на анаеробни услови. За едно десетина години, според некои сценарија, тоа присуство на кислород во подлабоките слоеви, каде што има голем број на ендемични организми, би се редуцирало на минимум, дури се предвидува дека тие подлабоки слоеви би останали без кислород, што е многу погубно за езерото. Спуштајќи се под природниот минимум од 693,17 метри надморска височина, нивото на Охридското езеро продолжува да опаѓа и се доближува до минималната кота од 693,10. Според последните мерења, нивото денес изнесува 693,11 метри надморска височина, што е само на 1 сантиметар до минимално дозволената кота. Никаде во светот природните езера не се користат за производство на електрична енергија, алармираат експертите. Ценат дека е задоцнета реакцијата на владата и надлежните институции, кои донесе одлука привремено да се запре со производство на електрична енергија од хидропотенцијалите. Во вакви сушни години, кога хидролошката ситуација навистина е неповолна и пресушуваат и други извори или се намалува нивото на голем број на други езера, треба да се најде друга солуција за производство на електрична енергија, бидејќи Охридското езеро е кревок, сензитивен екосистем и никако не смее да се дозволи, барем од човечки фактор, да се манипулира со минималната кота, која што изнесува 693,10 сантиметри. Државата треба да го заштити езерото Велизоровски и за производство на струја треба да користи обновливи извори на енергија. Намалувањето на само 1 сантиметар од нивото значи губење на 3,5 милиони кубни метри од Охридското езеро, кое е најголем природен басен со питка вода во овој дел на Европа.